Поради долг повеќе од половина милион евра неизвестен е почетокот на новата учебна година во Струга и Струшко. Наместо на училиште, можно ли е учениците од септември да останат дома? Причина за тоа се големите долгови кои училиштата ги имаат за нафта и за превоз на учениците. Ситуацијата е поалармантна во основните училишта каде долговите се и поголеми. Може да дојде и до блокирање на жиросметките на училиштето, со што ќе се невозможи нивното работење, признаваат од локалната во Струга. За средното образование, за транспорт и за грејење 28 милиони 700 илјади денари, а за долгот за основните училишта уште е поголем, 38 милиони и 500 денари. Преку извршители ќе ни ги земат парите наменети за плати или нешто друго, и скоро последното време училиштата немат пари и за варосвање на зидовите. Немат пари школите за да направат ништо. Немат пари. Имаме толку проблеми, со какви пари јас не знам. Харедини вели дека во една ваква ситуација тешко кој превозник би се нафатил да врши превоз на ученици. Причина за ова се вели се помалите средства во форма на блок дотации кои од година во година ги добивале од Министерството за образование. Проблемот можел да се надмине единствено со ребаланс на буџетот, со што би се одвоиле дополнителни средства. Тешко е да најдеме превозник што ќе не ги вози децата, затоа што една година да не земат ништо, тоа е огромна штета за нив како предпријатија. Има еден случај кога вика еден превозник, имаме две линии, една за ученици, една за Скопје, викаат парите што ги печалиме за Скопје, ги земаме за нафта за другиот, за превоз на децата. Имаше неколку дена блокирање или бойкот. После ги убедивме. Од Министерството за образование порачаа училиштата и општината подомагински да работат и оти тие не располагале со дополнителни финансиски средства надвор од предвидениот буџет. Училиштата во соработка со општината треба да најдат најсоодветни решенија за економично работење и домагинско трошење, што се однесува до недостатокот на средства во основното и средното образование. Тоа се должи пред се на големото учество на средства за исплата на плати поради поголемиот број на паралелки кои се со помал број на ученици од законски утврдениот број, велат од Министерството за образование. Инаку во Струга има 11 основни училишта во чии рамки функционираат уште 25 подрачни училишта и 2 средни училишта во кои учат повеќе од 10.000 ученици.